Демодекоза е една од најчестите паразитски болести кај кучињата. Ветеринарните лекари често имаат работа со нејзе во штипското подрачје, тврдат од ветеринарната клиника од Штип. Се работи за паразитска болест, чиј преносител е кърлеж. Како се докажува присуството на болеста кај кучето? Се докажува со помош на еден експеримент со стружење на самата кожа од страна на ветеринарниот доктор до појава на крв и многу често самиот демодекс се гледа микроскопски. Каква медикална терапија се применува во лекување на домашниот миленик против демодекоза? Се применуваат антипаразитски таблети, исто така има и антипаразитски инекции кои што се инектираат во самото куче и многу брзо, значи, овие животни ќе бидат излечени. Како сопствениците на кучињата ќе можат да ја препознаат болеста? Сопствениците оваа болест може да ја препознаат со тоа што ќе видат алопеција, односно стварање на кругови по телото на животното кои што се без влакна, многу често крварат и се со непријатен мирис и треба да го донесат својот љубимец во ветеринарна станица Штип со цел да се дијагностицира и да се изврши одредена терапија, дали ќе биде тоа со таблети, дали со инекции или пак со ставање на ампули кои што се против кърлежи и против ова заболување. Лекувањето оди релативно лесно, со краток временски период. Од Штипската ветеринарна клиника дополнуваат, доколку лекувањето изостане, демодекозата може да биде и фатална по животот на животното. Уривајќи го неговиот имунитет, го истоштува, а тоа резултира со смрт. За среќа, досега вакви случаи не се забележени кај домашните миленици.